Една од клучните надлежности на претседателот на државата на меѓународен план во меѓународните односи е да поттикнува странски директни инвестиции во Македонија, но и да отвараме простор за носење на приватни инвестициски фондови во Македонија кои ќе бидат сериозен извор на капитал за микро, мали и средни претпријатија, но и за крупниот бизнис во Македонија. Во таа смисла ние ја покренавме таа претседателска инвестициска иницијатива како коалиција Храброст за Македонија и лично кандидатот за претседател господинот Стевчо Јакимовски, со цел да направиме простор многу приватни инвестициски фондови да влезат и во делот на тутуно производството. Прилеп е земјоделски крај, регионов е сериозен производител на тутун, станува збор за извонредно квалитетен производ, кој што во дадениот момент не може да ја постигне цената на пазарот поради силната регулација. Оттука ќе се врши силен притисок врз владата за масовен процес на дерегулација, особено на слободниот пазар за пласман на тутунот, со цел да тутунот ја добие вистинската пазарна цена. Со овие приватни инвестициски фондови ќе се отвори простор за приватни агроберзи на тутун, каде што конкуренцијата ќе си ја покачи цената на тутунот. Тоа ќе биде решение за бројни семејства во овој регион, за пласман на тутунот по цена која што ја заслужува, трудот, потта и маката на земјоделецот треба да биде валоризирана на пазарот.